Често пати помислувам дека не постои чесен човек во Македонија кој што не ја искусил неправдата на свој грб. Во тие моменти сите се чувствуваме несигурно, немоќно, незаштитени и верувам дека секој се прашува што можам јас да направам за да ја променам оваа неправда. Општеството во кое што не владее правда и право, секако дека на секој чесен и обичен човек му го загрозува животот, егзистенцијата и неговиот дом, а домот е нашето засолниште во кое што го бараме својот спокој и радоста со семејството. Сите сме жртви од урбаната мафија во Македонија и сите сме почувствувале што значи да се гради објект во непосредна близина на нашето живеалиште. И ние, граѓаните од Влае, живееме со тој страв и свесност дека урбаната мафија може на секој чекор да реагира. Затоа во 2022 година беше доволен само еден Facebook пост на наш сограѓанин кој што не информираше дека општината ни спрема криминален детален урбанистички план. Масовно се организиравме. Од тој Facebook пост информацијата ја споделувавме со нашите соседи, нашите соседи со нивните соседи и така оваа лоша вест брзо се рашири во нашата населба. Потпишувавме анкетни листови, се информиравме и доставивме преку 700 анкетни листови во општината со аргументи. Општината не успеа да одговори на овие анкетни листови и ние знаевме дека нашата борба тука не застанува. Бевме здружени и омасовени и ги чекавме следните реакции. Во 2023 година општината повторно истиот криминален детален урбанистички план го објави и објави јавна анкета. Сега веќе секој се знаеше со секого, имавме контакти, имавме имејли. Брзо реагиравме и доставивме успешно преку 600 анкетни листови до општината, која што овој пат брзо ни одговори, но одговорите беа дека нашите забелешки не се прифаќаат без објаснување. Нашата борба веќе, еве, трае две години, но ние сме свесни дека борбата продолжува, затоа што општината секако ќе изнуди нови решенија. Масовноста е многу важна. Значи, сите ја знаат народната поговорка дека еден стап лесно се крши, но 100 стапа тешко дека може некој да ги скрши. Затоа сметам од наше искуство, од искуството на борба за Влае, дека граѓаните во сите населби, граѓани обединети, можат да ги сменат приликите и можат да се изборат со урбаната мафија. Само здружени граѓани се јаки граѓани во нивната борба.